Јужнокорејската премиум марка Genesis забрзано ја развива својата гама во која секако има место и за електричен кросовер. Означен како GV60, тој е поставен на новата платформа на групата Hyundai и Kia дели механиката Soya Ioniq 5 и Kia EV6. Дизајнот му е во согласност со специфичното изразување на марката со акцент на меките линии и заоблените површини. Спуштениот заден дел му дава динамична елеганција и облик на купе, додека стилските решенија го сместуваат во некоја не така далечна иднина. Ке има варианти со погон само на задните и на сите 4 тркала, напојувани со ист пакет батерии од 77 кВт. Во зависност од изведбата, тие ќе обезбедуваат автономија помеѓу 370 и 450 км во поддржаната технологија на полнење од 800 волти, користење на исклучително брзи полначи. Верзијата со еден електромотор ќе располага со 225 коњи, онаа со 2313, додека перформансниот модел ќе може да се пофали со 430 коњски сили. Димензии Сите му се слични како и на останатите корејски браќа и должината од 4,5 метри и посебно меѓоскиното расстојание од цели 2,9 метри му обезбедуваат пространа внатрешност. Покрај комфорот и луксузот својствени за марката, овој кросовер ќе биде опремен и со најновите технолошки решенија. Меѓу се друго ќе има и камери место ретровизори, а посебно интересно решение е менувачот изведен од сферичен облик. Genesis не се изјасни кога би започнала продажбата на овој модел и колку ќе треба да се плати за него.